Левица бара поддршка за вториот круг на изборите од гласачите на СДСМ и на независните кандидати. Амар Мециновиќ, кој ќе се бори против Орце Ѓоргиевски од ВМРО-ДПМНЕ, во првиот круг освои 30.665 гласа, за да ја престигне бројката од 91.663 гласа што ја освои Ѓоргиевски, ќе му треба силна поддршка. Ги повикувам апсолутно на поддршка независните листи. И имам еден коментар за гласачите на СДСМ. Нивната партија, иако јас нема што многу да грижам за нивната партија, едноставно таа гледаме дека се наоѓа во некој вид на политичка криза и јас ќе нагласам за нивните гласачи, затоа што сметам дека таму има многу луѓе кои ја делат визијата која јас ја претставувам, како и во многу други контингенти, така да ги повикувам луѓето кои ја поддржаа господјата Каја Шукова во првиот круг, да ме поддржат мене во вториот круг. Од ВМРО-ДПМНЕ пак ја продолжат кампањата во истиот стил. Граѓаните избраа раст и развој, одговорност и посветеност и чесна работа. Граѓаните избраа вистински луѓе на вистински места. Воедно ги повикувам граѓаните да ја заокружиме оваа огромна победа во вториот круг од локалните избори во општините каде што има втор круг. Да излезат масовно и да ги поддржат кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ со заокружување на бројот 9. Партиите ја почнуваат кампањата за вториот круг и со повици за масовен одзив, откако се покажа дека повеќе од половината од гласачите на изборите на 19 октомври се одлучија да останат дома. Голема е бројката и на оние што дојдоа на гласачките места само за да го поништат ливчето. Според податоците на ДИК, секое 16-то ливче е неважечко, што е за 15.854 повеќе од минатите локални избори во 2021 година, кога имаше 37.859 неважечки ливчиња. На овие избори се изброени 53.713 неважечки ливчиња, а 12.270 од нив се само во град Скопје. На површина исплива и се поголемата незаинтересираност на граѓаните за гласање. Забележан е слаб одзив од 48,30%, а во четири општини не е исполнет ниту законскиот минимум од една третина од запишаните избирачи на ниво на општина. Поради тоа, во рок од 60 дена од денот на објавувањето на конечните резултати, ќе се повтори целиот прв изборен круг. Повторување поради недоволен цензус ќе има во Гостивар, во Маврово и Ростуше, Врапчиште и во Центар Жупа. Најмал одзив имало во Центар Жупа, каде на гласање излегле само 21,3% од гласачите. Најголем одзив пак е забележан во Новаци, 73,7%. Висок е цензусот и во Дојран, Росоман, Чашка и Лозово, каде на гласање излегле над 70% од гласачите. Речиси сите партии забележаа и пад на гласачкото тело.